Состојбата со ширењето на коронавирусот во регионот на Гостивар е подсмирена, така барем покажува официјалната статистика на Министерството за здравство. За разлика од претходниот период, кога се бележеа и по осумдесетина нови случаи дневно, неделава тој број се движи од 9 до 30. Во извештаите на Институтот за јавно здравје се регистрираат повеќе оздравени од ново заразени граѓани. Опаднат е и бројот на пациенти со ковид кои се хоспитализираат во гостиварската болница. Како што пренесуваат медицинските лица, проретчиле пациенти кои развиваат тешки форми на болеста. Па вака, стабилна е за сега и се радуваме дека е така, бидејќи и претходните денови или неделата поминатата беше страшна, значи беше голем број на заразени и тешко болни, а веќе последната недела имаме намалени бројки на заразени, имаме двојно поголем број на оздравени пациенти, моментално лежат околу 58 пациенти, кои се така, нели, со полесна клиничка слика. Лекарите сепак порачуваат граѓаните да ги почитуваат мерките за заштита, особено во празничниот период, да се избегнуваат групирања и прославите да поминуваат во кругот на најтесното семејство, за да не дојде до нов силен коронабран. Според податоците од здравствените власти во општините Гостивар, Врапчиште и Маврово Ростуше, од почетокот на пандемијата вкупно биле потврдени 3162 случаи на коронавирус. Во ковид евиденцијата за подрачјево регистрирани се 132 починати и 2291 оздравен пациент. Во однос на симптомите кои се пријавени кај заболените лица, најчесто се регистрирани температура, малаксаност, кашлица, како и ослабен осет за мирис и вкус.